Вчера го разрешивте директорот на Кумановската болница. А што стои во извештајот од Државниот санитарен инспекторат? Видете, има одредени нерегуларности кои што се констатирани од Државниот санитарен инспекторат, кои што директорот требало да внимава и да не се случи тоа, да не дојде до такви настани. Ја не велам дека директорот може сите да ги контролира секаде кај што прегледуваат, како што министерот не може сите да ги гледа во сите болници да биде. Меѓутоа, сепак, одговорниот треба некогаш да сноси одговорност за нешто што се случило во Кумановската болница. По се изгледа, се работи за анафилактичен шок. Меѓутоа, веќе денеска оформивме професионална екипа кои што треба да констатираат дали има плюс лекарска грешка. Ова со директорот беше од организациски аспект, организирањето на болницата. Веќе денеска е назначен нов директор во Кумановската болница и сега аспектот на одговорност на доктор, тоа го оставам да напишат извештај и да донесат извештај лекарите кои што се назначени од Министерството за здравство како професионална комисија.